Колешке Илира Даути, јас сум опозиција, вие сте власт. Вие како го поставивте прашањето и како ја нападнавте опозицијата дека не ги решаваат проблемите со индивидуалните проблеми со државјанство на луѓето, како опозицијата да ви е крива? Дел сте од оваа власт, дали не сваќате? Ќе отидете, ќе си ги прашате коалиционите партнери, у влада ќе си разговарате за овој проблем и ќе дојдете со решение на проблемот. Точно е дека имате проблеми, ама 41 прашање имате. И видите што е посимптоматично. Имам преглед од Одделение за канцелариско и архивско работење. На 21.6. сте поставиле 24 прашања за оваа проблематика. На 21.6. сте добиле 41 одговор за оваа проблематика. Вие имате проблем со процесот, со процедурата. А ние сега треба поединечно 41 персона, 41 личност да слушаме кај е проблемот и кој е крив. Поставете едно генерално прашање, знаеме дека има проблем. 400 минути од денешната седница вие ќе земете со ова. Проблем е, решавајте го проблемот, реков дека ви е деловнички. Ама 400 минути да земете за ова прашање, да, има проблем, дајте да констатираме и дајте, у влада сте, најдете го решението. И дозволете да поставуваме други прашања. Вака, со вашето земање на 300, 400 минути од денешната седница, единствена алатка на опозицијата да постави прашање, јас доаѓам до друг заклучок, дека вие поставувате прашања за да ја спасите владата. Благодарам.